Откривањето на време со говорните мани кај децата од најмала возраст може да им помогнат во животот да немаат никакви проблеми. Знаеме дека говорот е најважен во комуникацијата, секое неправилно говорење може да допринеси фрустрации кај децата. Кога треба да се замине на логопед, разговараме со доктор Живка Јордановска, долгогодишен логопед, познат уште од нашите генерации, каде што нели ги исправавте говорните мани. Доктор Јордановска, кога треба детето да замине на логопед? Што е она што нели родителите, но и мора да ги пофалиме и градинките дека навремено реагираат кога детето треба да замине на корекција во говорот? Така, значи, ако се вратам наназад, години наназад, и да направам една споредба, можам да се пофалам, односно големо задоволството е што имаме голем напредок во тој план. Значи, и родителите, и воспитувачите имаат веќе осознаено дека ова не е болест, туку е состојба која треба да се решава навреме, како не би имале децата проблеми со поаѓањето на училиште. Значи, тој баук, одење на логопед, во смисла моето дете е дефектно, веќе не постои и посебно ми е драго. Значи, со проширувањето на дисперзираниот логопед, поготово што го направивме, пак ќе речам на моје огромно задоволство, бидејќи Министерството за здравство имаше навистина слух да го прифати нашиот предлог од заводот, се отворија вратите на сите дечиња кои не беа во можност и на сите родители кои немаа можност заради своите обврски, знаете сега, значи работата не дозволува многу да се излегува, па да се носи детенцето и така натаму. Значи сите тие проблеми се сега веќе тргнати на страна, нема никаква пречка и дечињата веќе навреме стигнуваат до логопедот. Така, докторке, најчесто во поново време се обвинува интернетот и пред се дека децата попрво го научуваат англискиот јазик отколку македонскиот јазик. Што е на превентивно што треба да знаеме како родители? Дали е тоа така и кога треба да се реагира да се замине на логопед? Значи, јас секогаш кога давам совети, затоа што ние почнуваме, се разбира, со советодавна служба има и се почнува со совети за да не дојде до вакви пречки, велиме дека секој детенце прво треба да научи својот мајчин јазик. Бидејќи уште од бебенце мајката е таа прва и останатите во семејството кои комуницираат треба да зборуваат на чист мајчин јазик, без степање, односно галење, така речено, значи на зборовите, туку чист говор. Само на тој начин детето, слушајќи го, правилно говорот, правилно и ќе го научи. Доколку забележат, тоа е совет, значи до младите родители, доколку забележат дека и покрај сето тоа не се развива говорот како што треба се најдат причините. Прво што треба да направат да дојдат во нашиот завод да се посоветуваат со стручно лице, но јас веднаш ќе кажам. Значи, уште од најмала возраст, сега родителите можеби не можеме да го избегнеме тоа, нели, докрај, ги оставаат многу рано пред компјутер и многу рано пред телевизор со цртани филмови кои не се на македонски јазик, за жал. Доколку би биле на македонски не би било толку проблем. Меѓутоа, бидејќи се на англиски, се случува детето и покрај тоа што нема никакви пречки, зборува ментално и така натаму, да доцни со говорот, токму заради тоа што тоа е веќе збунето. Тоа индиректно, пасивно го учи англискиот, најчесто, нели, англискиот јазик. И ќе се случи детето подолго време да не говори, да ве разбира, делумно не секојаш се, меѓутоа многу повеќе да се радува на цртаниот филм отколку она што вие му го зборувате. Што значи дека детето веќе го разбира туѓиот говор, односно говорот од телевизија, од цртаните филмови. Што може да се случи? Може да се случи да доцни со мајчиниот јазик, што ќе има проблем. Може да се случи да го научи англискиот побрзо и да да почне да зборува на англиски, вие да не можете да го разберете така доколку не го знаете и да има една стресна ситуација за самото дете. Да ви зборува, а вие да не го разбирате. Значи, тоа особено со постарите што не го знаат англискиот. Во секој случај, значи не е никогаш доцна да се почне со англиски или со било кој друг јазик, но совет мој
што подоцна, значи негдека бар до 3-та година, да го сочуваме детето од тоа влијание, за да може правилно да го насочиме, односно да го научи мајчиниот јазик. Ви благодарам за гостувањето. Мислам дека советите беа навистина корисни, затоа треба да разговараме со нашите деца, да се трудиме тоа да биде правилно, да нема странски зборови и секако да не ги кажуваме оние бебешки зборови, туку од најмала возраст да се изразуваме онака како што треба.